ги прашувал и некои македонците како се чувствуваат кога 20%-ните албанци се радуваат на се поголеми стратешки победи над 80%-ните македонци, а во режија на бизнис политичарите кои од парите не ги гледаат националните и стратешките интереси. И кога сето тоа се прославува во родното село на техничкиот премиер Талат Џафери Форино, во канцелариите и кабинетите на политичката елита на ДУИ, во скопските кафулиња во прославениот Владин Мерцедес. Легитимно е и прашањето какви двојни избори се подготвуваат за напролет, ако на нив се гледа низ призмата на расфрлањето со народни пари, на сопруги и роднини на политичари од власта, на невладени близки на ДУИ и тоа во стотици илјади евра, како државата да е тарапана за пари, па печати и дели кој колку ќе посака, имајќи го предвид при тоа неодминливото купување гласови, кој каде ќе стигне. Од тука само по себе се наметнува и прашањето, чија е државата или кој управува со државата. Албанците. Зашто? Затоа што сите места у парламенту, у влада, у установи, дали полиција, дали школство, дали се са нивни. Главните, се полошо и полошо. Шо најште две партии големи не се усогласат да си помогнат едни на други, ништо не било. На кој управува се нашите држава, македонците или албанците, според вас, ваше мислење? Ја мислам албанците. Зошто? Па за тоа што сакат, се понивно биде. Си избориме ли ние за нашата држава? Па треба да се избори. Па јас сум оптимист, очекувам, ама не сум сигурна. Секојдневието генерира и мноштво други нелогичности од типот какви се соодносите во спортот, какви се издвојувањата во културата, чии функционери дрмаат низ институциите, јавните предпријатија и установи. И конечно, суштинското прашање, кој каде е во целиот тој распукан мозаик во разузданиот систем на државата?